Зошто замар да се гласа у недела? Оти конечно дојде Дана за Мегдана. Генерациската пресвртница е сега. Ретко кога ќе има Скопје ваква шанса, озбилно зборам. Амар е слика и прилика на неговата генерација, на дечки кои израснаа у капитализам. И мислам дека Амар покажа изврсна политичка зрелост, маркетиншки, како да ти кажам, може прирачник да им направиме и да им го даеме по тоа курсевите. Не можеа да го пратат. Само со социјални медиуми ги победи. Амар си ја знае програмата, бидејќи вклучи добар тим, реално. Андреа Јанков, тој што ни е сега советник ни стана дечкото, баш за генерален урбанистички план. Добра екипа направи и мислам дека направија одлична програма. Ви сега, ние баш и тоа, зборуваме за ѓубре, бе, човек, за ѓубре фрлање, за проблеми од среден век, бе, чума ќе ни се појави од нехигиена, бе, сега. И сега некој му вика, да, визија дали имате? Каква визија ми треба мене за да го исчистам ѓубрево? Не е тоа визија. Тоа е редовна работа на комуналното, како да ти објаснам, а да не те навредам. Треба само камиони да купиме и шофери да пратиме.